Со засадување на 300 години старо маслиново дрво како символ на мирот и пријателството, првата албанска инвестиција пристигна во технолошко-индустријско развојните зони. Во двете фази од изградбата ќе се вложат над 26 милиони евра, а компанијата Саген предвидено е да вработи до 300 лица. Изградбата на објектот во Бунарџик премиерот Заев го оцени како историски значаен момент. Саген не представува едноставно само едно друштво кое оперира во ТИРС, туку во себе содржи амбициозен проект кој според средноручните планови ќе се развие во две фази со инвестиција и буџет од 20 милиони евра и која ќе ангажира работно над 300 луѓе. Историски е од причина што ја збогатуваме лепезата на фармацевски производи овде во Македонија како домашно производство преку странска инвестиција. Второ, историски е заради тоа што имаме сериозен докажен инвеститор кој што доаѓа од пријателска земја. Во центарот на Скопје пак турската компанија Limak го презентираше новиот деловно стамбен комплекс и подземната сообраќајница која треба да се гради, а за кои ќе бидат одвоени 250 милиони евра. Македонската метропола спремно ја пречекува Европа, порача градоначалникот Шилегов. Благодарност до претходната градска администрација за добрата идеја. За некаде околу 5 месеци во интензивна соработка со инволвираните страни кои што беа присутни, успеавме да го изработиме проектот и успеавме да дојдеме до почеток на овие градежни работи. Скопје спремно ја пречекува Европа. Јас сум сигурен дека граѓаните на Скопје знаат да ги препознаат добрите работи. Мултифункционалниот комплекс Limak Diamond е проектиран во согласност со модерните потреби и животните навики на граѓаните на Скопје. Проектот вклучува подземна сообраќајница од околу 800 метри, вклучувајќи и стамбени делови со 772 резиденцијални единици, канцеларии, трговски центар, хотел со 142 соби, простор за слободни културни активности, ресторани, кафулиња, фитнес центар и паркинг со капацитет за околу 2800 автомобили. Подземниот булевар, како што е најавено, треба да биде изграден за 22 месеци. Очекувањата се дека булеварот ќе го растовари сообраќајот и ќе овозможи побрзо движење од Карпош до центар и кон Кисела вода.